заврши сручкиот турнир, имавте интересно финале против екипата на Целје, на крајот само еден гол пресуди кој ќе победи. Имавме интересен турнир, можам да кажам, со квалитетен ракомет пред се, благодарност до организаторите на поканата. Значи, јас мислам дека ова е еден од најдобрите организирани турнири во последно време. За финалето што да кажам, во одлучите моменти направивме доста недозволиви технички грешки, имавме промашени зицери. Тоа е една екипа како Целје, која е и покрај тоа што е млада екипа која нонстоп се таквичи во Лига на Шампиони, го оказнува и крајниот резултат е бонивна корист. Ке се направи една севкупна оценка за она што го направивте на овој турнир, задоволни како се движи формата, бидејќи за една недела ве чека суперкуп? Па, кога би направил ретроспектива од првиот до последниот надпревар до финалето, можам да заклучам дека сме во подигање на нашата форма, што е еден добар показател дека се движиме во добра насока и се надевам дека спремни ќе го дочекаме суперкупот во сабота. Каква е целта оваа сезона во првенството на Романија, секако и во купот, секупно? Целта е ќе очекува и куп на ЕХЕ. Да, целта е максимална, можам да кажам, атакуваме на сите три титули и исто така со поволен ждреб во третото коло се надеваме дека второто коло ќе бидеме поуспешни од полскиот представник, ќе се пласираме во групната фаза. Наше е да работиме и да се надеваме на тоа, како ќе биде ќе видиме. Играчкиот кадар задоволни од она што го имате или има потреба да се засилува за да се оствари еден цел? Па, од играчкиот кадар можам да кажам дека сум задоволен, иако јас дојдов малце покасно во тимот, значи веќе грото на екипата беше направена, екипата беше склопена, но мислам дека доколку треба, имаме време до јануари побараме, односно да земеме уште едно-две појачувања максимум, но во овој период ќе останиме на овие играчи на кои сме. Како Констанца стана милен екип на публиката во Струга, со оглед на тоа што има четворица македонци, двајца на терен, двајца на клупа, очекувате ли тука да биде она, може би, врската, решението за да се донесе некој титул во Копус во Констанца? Па, во секој случај, да. Јас од секогаш сум сакал да имам македонски репрезентативци во моите клубови и сум ги имал. Публиката, можда заради таа причина која што ја наведовте тие, вие може би заради нашата игра, не поддржуваше на овој турнир и голема благодарност за тоа. Има ли некој репрезентативец што е сега актуелен, што би можел што би сакале да го видите во Констанца? Наш на Македонија во секој случај ги има многу. Секој ги има многу, но за жал сите се под договор. Благодарам многу и секако многу успеси понатаму. Благодарам на вас.